Почна пријавувањето на земјоделците за добивање субвенции од програмата за директни плаќања во 2023 година на Министерството за земјоделство, а што се реализира преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Земјоделските производители можат да поднесуваат барања за директни плаќања за растително производство, и тоа за површини со поледелски и градинарски култури, за лозови и овошни насади, како и за сточарско производство за одгледување говеда, овци, кози, пчели, свињи, живина и за заклани животни во кланица. Барањата се поднесуваат по електронски пат, самостојно од страна на барателите, а за оние кои немаат услови или не знаат да креираат електронско барање, можат да се обратат во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани. Сите заинтересирани земјоделци потребно е да подигнат техничко барање од подрачна единица, да го пополнат и да го достават до архивата. Сите оние земјоделци кои не можат сами, значи исто така во подрачната единица и пружаме техничка помош, односно потребно е со себе само да донесат копија од постар имотен лист, за да можат службите овде да ги пополнат техничките барања, односно да ги пружат техничка помош и истите да можат да аплицираат за овие барања. Со себе, значи, потребно е сите баратели да поднесат документ за идентификација и во техничките барања треба да ги пополнат, значи, сите површини по растително производство или од сточарското производство. Пред да ги поднесат барањата, доколку имаат промена во земјоделското земјиште или во добиточниот фонд за кој бараат субвенции, земјоделците треба да ги ажурираат податоците во така наречениот фарм регистар. Пред да ги подпишат електронските барања, апелирам до земјоделците да прочитат, значи, дали сите површини и дали целокупната бројка на добиток е внесена во електронското барање. Бидејќи ако се забележи дека има некоја грешка, можно е до месец дена од поднесувањето на електронското барање да се направи измена. Односно, за секоја евентуално настаната грешка, уште во моментот можеме да направиме исправка, додека ако во моментот тоа не се забележи, останува така и веќе не може барањата да се исправат. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кочани информираа дека досега се поднесени близу 500 пријави за субвенции, а до крајниот рок се очекува овој број да биде далеку поголем. При тоа упатија апел земјоделците навреме да ја подготват документацијата и да не ги чекаат последните денови од предвидениот рок за нејзино поднесување.